Денес сме на посета на повеќе населени места овде во Струмичкиот регион, меѓу кои Дабиле, Куклиш и Банско. Очигледни се проблемите на терен, очигледни се маките на земјоделците. Оваа година не се продава праската, оваа година не се продава бостанот, оваа година не се продаваат другите земјоделски култури, не се продава житото, не се продаваат краставиците. Буквално целото производство е оставено. СДС не ги решава проблемите и ако вака продолжи со овој тренд, ќе имаме енормни проблеми во земјоделието. Не се доволни изјавите дека ќе се даваат субвенции. Како да се даваат субвенции кога нема воопшто откуп? За време на ВМРО имаше такви проблеми и истите се решаваа. Целата влада се ангажираше, се бараше пласман, се бараше пазар каде тие производи да се пласираат. Ако не се пласираат производите, како овие земјоделци ќе зимаат субвенции? Сакам од овде да им порачам, треба да се ангажираат, да ги решаваат проблемите на земјоделието. Не се памти во поновата македонска историја да за толку кратко време една власт креира толку многу проблеми, да целата економија застане, целото градежништво, целото земјоделие, рударство и со тоа целата држава набрзо може да има еден огромен економски колапс. Проблемите мора да се решаваат на терен. Благодарам.